ја користа можноста од ова место пред споменикот на бранителите, хероите на Татковинската војна, во името на нашиот председател на партијата Обединети за Македонија, господинот Љубе Бошковски, и во името на целото наше членство и симпатизери, прво да им одадам почит на загинатите херои и на сите бранители кои предводени од тогашниот министер и прв бранител на нашиот председател господинот Љубе Бошковски застанаа во одбрана на Република Македонија. Наша должност е да продолжиме со одбраната од неправдата против законското киндапирање и држење во петгодишно заточаништво во македонските зандани на господинот Љубе Бошковски. Од ова место испраќаме јасна порака до директорот на затворот Живко Пејковски. Веднаш и без одлагање да го потпише решението за ослободување на Љубе Бошковски, кој незаконски и без основ го држи во заточеништо повеќе од 3 недели. Нашето трпение, трпението на нашето членство и поддржувачи, поединци и политички партии е при крај. И доколку најдоцна за 3 дена не биде ослободен господин Љубе Бошковски, ќе поднесеме кривична пријава за директорот на затворот Живко Пејковски за продолжена тортура, политички мотивирана. Протестите ќе ги радикализираме, за начинот ќе бидат известени сите релевантни фактори, меѓународната заедница и домашната јавност. Ви благодарам. Вчера имаше одлука на специјалното обвинителство да отвори истрага токму за начинот на апсење. Да. Кажете ли со господинот Бошковски за таа информација? Вчера домашната и меѓународната јавност беше згрозена од едно црнило, од едно невидено злосторство на монструозни луѓе кукавици од типот на Сашо Мјалков, кој се заскрива за светите букви на ВМРО, на појде виде јавноста на каков начин се пресметува и се одмаздува на политичките противници, како што беше нашиот председател господинот Бошковски. Во кој дел да беше од постапката на кампања, сигурно дека следуваат кривични пријави против овие злосторници, но добро е што Македонија виде овие 10 години какви монструми е водат Македонија. Не би коментирал ништо, затоа што сите што ги носеа пресудите и во Основниот суд, и во апелација, и во Врховен суд, беа унапредувани и суди, и обвинители, и политичари. Сакам да кажам дека двоен е аршинот на власта и на независното судство во Македонија. Но верувам дека со нашиот председател, господин Љубе Бошковски, овој ќе биде последен политички прогон во 21. век за било која личност во иднина, да не се пресметуваат со одмазда, како што беше кон нашиот председател господинот Бошковски.